Почитувани гледачи, ова е програмата на канал Виз директно од Обштинскиот центар Ново село, каде во наредниве минути во рамките на емисијата Визави разговараме со првиот човек на ова локална самоуправа Никола Андонов. Господин Андонов, благодарам што не примивте во Обштинскиот центар Ново село за да реализираме едно интервју во рамките на ова емисија. Се со цел да се заинформираат граѓаните од вашата општина, но и пошироко за она што е актуелно и што е сработено од ваша страна. Благодарам уште еднаш. На самиот старт, едно резиме. Со оглед дека сте вие релативно најмладиот градоначалник, со оглед дека минатата година стапивте на сцена некаде околу април-мај месец и имавте на располагање едно 6-7 месеци да одработите таа 2019-та. Ако ја прашам на самиот старт, колку сте задоволни од она што го сработивте во 2019-та, кој е одговорот на Андонов? Да, како што рековте, јас сум 6 месеца веќе градоначалник на општина Ново село. Мислам дека за активности што ги направивме за овие 6 месеца и проектите што ги завршивме и што се во тек, во главно сум задоволен. Еве во почетокот од на крајот на ласката година мислам дека имаме започнати некои проекти, но во главно поголемите проекти се во тек, и мислам дека е завршена целата тендерска документација, најдени се изведувачите и мислам во интерес на времето почекавме малце да помине зимата и да отпочнеме со нивната реализација. Како поголеми проекти ќе ги напоменам дека се водоводот во Сушица, кој е некаде околу 18 милиони денари, што е веќе отпочнат и во реализација е. Втор поголем проект е патот од Зубово према Мокривски мост, така наречено, и он е веќе во изведба, почнат е со реализација. Друг поголем проект имаме исто така патот према Барбарево. Сите проекти се отпочнати и чекаме подобро потопло време за да почнеме поактивност и побрзо да ги завршиме тие проекти. Имаме многу почнати проекти на техничка документација, која е во изведба веќе, во повеќе населени места, повеќе внимание обраќаме на водовод и канализација, бидејќи тоа е најголем проблем на граѓаните во нашата општина. Се трудиме во сите населени места да направиме проекти, прво за водовод, после за канализација, бидејќи во општина Ново село сите знаеме дека пиеме нечиста вода, нездрава вода. Во главно само Обштинскиот центар и Зубово имат почиста вода. Другите подгорските села и сите останите села го имаме тај проблем веќе со години. Мислиме дека со брзи чекори вројме напред за да ги надминеме тие проблеми, што прво ни е како задача да ги направиме проектите. Штом ги направиме проектите, значи поднесуваме, аплицираме тамо до државните и европските институции, каде што мислиме дека ќе добиеме средства за реализација на тие проекти. Кога веќе го спомнувате дека главен приоритет и главен проблем на ова локална самоуправа е тоа што поголемиот дел од населените места немаат организирано водоснабдување, со исклучок на Ново село, Зубово и сега Сушица. Дали веќе ви се изработени проектите? Во главно да. Во главно не се изработени проектите и имаме аплицирано неколку проекти, каде очекуваме да ни дадат позитивно, да ни одобрат и да можеме да ги реализираме тие проекти. Значи, од сите населени места во главно имаме проекти готови веќе. Да, веќе аплициравте до одредени за кои населени за места, одредени, ако веќе може? Аплициравме за Колешино, за Сушица, како што веќе е добиен, аплицираме за подгорските села, за Борисово и за Дражево. Очекувате ли градоначалник, како се вика, средства да добиете пас од државните институции? Предпоставувам дека аплицирате до ресорните министерства за да добиете средства. Но таму сите аплицираат. Верувате дека ќе добиете пари за реализација на овие? Па да, верувам дека ќе добиеме, оптимистам дека ќе добиеме пари, затоа што и државните институции и министерствата, приоритет им е здрава и чиста вода за населението во Македонија. Да. Рековте, 6 месеци сте на функцијата или на градоначалничката фотелја овде во Ново село. Не ви беше прв пат, односто по втор пат сте на таа функција. Дел наследивте проекти, но ако ве прашам, во 2019, за тие 6 месеци, колку проекти можеме да кажеме дека се сработени во Обштина Ново село? Бидејќи, вие излеговте и ја добивте довербата од граѓаните на оваа Обштина.
Па можам да кажам дека има изработено повеќе проекти. Во главно некои ги набројав, некои помали како што се проекти, техничка документација што ја правиме, имаме повеќе. Фактички имаме активности во сите населени места во општина Ново село. Некои поголеми проекти, некои изведени проекти, некои техничка документација, значи во сите села имаме активности. Што во моментот се во... Може да набројите неколку? Имате ли како увид на она што се работеше во текот на 2019, да ги подсетиме жителите на Ново село? Можам да ви кажам, како што спомнав дека правевме прво проекти за водводната мрежа, исто така во сите населени места во општина Ново село, во изведба или се прави техничка документација за одводна водовација, за фекална канализација. Значи во сите населени места, во главно во Старо Конјарево, Дражево, Смолари, Мокрено, Мокриево и Борисево се веќе готови. Така. Сега да. Сега се прави во Кулешино, во моментот се прави, што исто така ќе биде готов за недела две ќе биде готов, што се сите спремни за да аплицираме. Значи тоа е една од приоритетите на општина Ново село, каде што должност ние прво да возведеме, како што реков, здрава и чиста вода за населението. Второ ние да обезбедиме и канализационен систем, бидејќи во сите населени места се користи јама. Замислете, Ново село се уште нема канализација, а има 1000 јами. Замислуваме на тоа. Она што ми го кажувате сега во моментов е дека вие дојдовте овде, немаше проекти ниту за водоснабдителни системи, ниту за канализациони одводи? Не, не, дел имаше. Дел од проектите имаше веќе започнато и аплицирано, значи, најден изведувачот за проектите. На дел ние сега ги аплицираме, односто го најдовме изведувачот, така, кој ќе изготвува проекти за техничка документација за останатите проекти. Градоначалниче, главен адут во вашата предизборна кампања беше фекална канализација за општинскиот центар. Предмалку спомнавте 1000 јами во општинскиот центар. Каде се работите? Има ли шанси да се реши овој проблем и работите ли вие лично на ова поле? Тоа јавно го кажав јас на кампањата кога беше, дека главна цел на мојот мандат ќе биде изведба на канализационен систем во Обштинскиот центар. Јас, колко што може, се потрудив на тоа, мислам дека аплицировме на тоа и веќе имаме најава за доделување на 58 милиона денари за изградба и завршување на целиот канализационен систем во Обштинскиот центар во Ново село. Што значи, на дохват ја веќе одобрување на 58 милиона денари, од кои, што мислам, ќе биде завршена цела општина, општинскиот центар во Ново село. Сакате да кажете со овие средства да се изгради фекална канализација до секое домакинство? Секое домакинство ќе има фекална канализација и ќе биде завршен тај проект за време на мојот мандат. Реално може ли да се очекува 2020 да отпочнат некакви работи или пак постапката се уште е трај? Па јас се надевам дека постапката е веќе завршена и реално е дека некаде за 15 до 20 дена, нека биде најмногу еден месец, ќе се објави тендерот, и се надевам дека во летните месеци ќе биде отпочната канализацијата во општинскиот центар. Оваа се средства преку владата ги обезбедувате од државните фондови или се од меѓународни фондови? Овие средства ги обезбедевме од Министерството за транспорт и врски, бидејќи многу тешко се добива сега од меѓународните заедници, затоа што не инвестираат во канализации ако нема прочистителна станица. А ние во ниједно село немаме изградена прочистителна станица да може да аплицираме кај европските фондови. Размислувате и на тој сегмент да се градат прочистителни станици? Па задолжително ние на некој начин после канализацијата, на пекалната канализација да размислуваме за изградба на прочистителни станици. Еве јас и тоа го испуштив може да во почетокот имаме исто спремаме техничка документација за сите населени места од Подгород, за една прочистителна станица и друга прочистителна станица за Обштинскиот центар во Ново село. Значи, спремаме документација, мислам за месец-два ќе бидеме спремни за аплицирање. Значи, повторно, по оно што го забележувам дека фала проекти и техничка документација за изведба на ова вакви комунални инфраструктурни проекти. Фалат. Не можам да кажам дека фалат, затоа што ние имаме доволно изработени проекти што чекат во многу министерства, во многу амбасади чекат. Значи, може да не сме комплетни, а имаме проекти кај што сме аплицирани, готови проекти имаме.
Лобирате за средства? Лобираме за средства. И? Кај амбасадите, кај сите министерства, кај нас, делимично добиваме, некои ни ветуват дека ќе добиваме после изборите и така. Да. Го спомнавте Сушица, конечно таму почна да се решава проблемот за водоснабдување. Во рокот една година, ако не се лажам, би требало да заврши целата постапка. Ке биде оплатено целото населено место со мрежа водоснабдителна? Да, така е, за една година со договорот треба да биде завршена целата водоснабдителна система во Сушица и мислам дека опфатени се сите села, сите домаќинства се опфатени и мислам дека во одредениот рок ќе биде завршен водоснабдителен систем во Сушица. Останува со овој резервоар, ќе има подобрување со оглед дека стан. Може да ми објасните тука градоначалниче, бидејќи сепак за прв пат таму, ако не се лажам, значи, се Сушица... даде еден систем мрежа. Да. Сушица се, во моментот има мрежа изградена, водоснабдителна. Да. Но не е поволна за граѓаните, затоа што азбест и цевки ја водат потисната потисниот цевковат е со азбестни цевки, што не е дозволено и не е здраво. Ние отпочнуваме од тука и имаме, за да има Сушица здрава и чиста вода, освен што ја правиме мрежата, имаме аплицирано и за филтер станица на исто населено место, кај две институции, што очекуваме дека ќе ни бидат одобрени и заедно со завршувањето на проектот на водоснабдителниот систем, ќе биде во употреба пуштена и филтер станица, со што ќе обезбедиме на Сушица како населено место здрава и чиста вода во доволни количини колку што им потребно нив. Да. Рековте дека паралелно работите на изготвување на техничка документација за други населени места, што во делот на канализацијата, што во делот на водоснабдувањето. Ако имате визија, градоначалник, до крајот на мандатот, освен Обштинскиот центар Ново село и сега Сушица, кои други населени места може да очекуваме да бидат покриени со водоснабдителни и канализационни системи? Па прво, јас прво како градоначалник давам приоритет и предност на водоснабдувањето. Бидејќи, како што рекав во почетокот, водата за пиење во сите населени места, во главном, освен Обштинскиот центар и Зубово, е нечиста. Значи, предност давам на сите тоа и првите задача што ни биде за аплицирање кај сите институции и министерства во Македонија и европските, прво ќе бараме водоснабдителен систем да биде решен. Затоа што стварно е потребно тоа. За водоснабдување имаме веќе проекти за сите населени места, може да кажем. Во сите населени места, едино уште Колешино е во тек изработката на проект за водоснабдување, се надевам дека акцент ќе дадеме повеќе на водоснабдувањето. Бидејќи и е поевтино, и е попотребно во моментот. Затоа што ќе аплицираме повеќе, ќе обратиме внимание повеќе да обезбедиме чиста и здрава вода во населените места во Обштина Ново село. Поне што ве слушам, градоначалник, ќе аплицираме. Значи ли тоа дека Ново село нема многу средства собствени за изведба на вакви проекти? Па види, сите општини во Република Македонија нема толку собствени средства да инвестират во такви проекти, бидејќи тие проекти се многу скапи. Еве, водоводот во Сушица е околу 300 000 евра, 18 милиони денари, а канализационниот систем во Ново село е скоро милион евра. И од тоа имаме некаде 25-30% изработено веќе. Значи, дел е изработено тоа, имаме уште около 70% за изработене, што ни дозволија, ни одобрија 58 милиона денари, што значи скоро милион. Тие се скапи проекти што општина, ниједна општина, мислам, во Македонија не може да си даде слобода да се изработат тие проекти, за тоа што нашите буџети се мали. Да, но перцепцијата кај граѓаните е дека општината треба да го сработи и очекувањата се дека општината мора да го реализира ваквите проекти без да знае дека нема многу средства и прилив. Не, доста од граѓаните знаат дека општината нема толку средства, нема толку буџет да го направи тоа да реализира. И ние сме како општинска администрација, јас како градоначалник, нашата обврска е да бараме средства. Да ги поднесуваме нашите проекти таму кај што мислиме дека може да излобираме средства и се трудиме. Јас мислам до сега сме успешни со нашето лобирање и имаме доста проекти добиени. Се надевам дека во мојот мандат ќе добиеме уште проекти од таа природа за водоснабдување и за одводна канализација. Значи, фокусот вие го ставате на покривање на сите населени места со водоснабдителни системи и доколку постои простори со обезбеда средства и за канализациони линии. Да, во главно тие два проекти се
А паралелно и оние филтери, пречистителни станици кои паралелно што... Паралелно е тоа филтер станица. Вдолж Подгорскиот регион. Да. Ова се дожи на спремност на Обштинската администрација за изработка на проекти или сепак ангажирате фирми кои што ви ги работат проектите? Видите, ние обезбедуваме средства дел од Обштинскиот буџет, дел од донации. Мислам, Обштинската администрација е таа што одредува, распишува тендери и одредува во кои села е приоритет за да се прават проектите. Јас мислам тоа го надминавме ние, сега имаме во сите населени места направени проекти и само чекаме да се отворат некои огласи да може да аплицираме, за да може да добиеме средства кои се ни потребни. Зборот ми беше колку Обштинската администрација има капацитет за изработка на проекти или пак ангажирате фирми кои што ви ги работат овие? Обштинската администрација нема капацитет ни можности да ги... Значи ви фали каде? Колку што ве разбирам, значи геометри. Не, дели фали кадар. Мислам дека тие се специјални фирми што изработуваат проекти, геометри. Да. Кои изработуваат проектите и они се специализирани за тоа. Мислам дека најефтино е да ги изработуваат оние, колку ние да занимаваме шта работа. Да, ова намерно ви го постави како прашање колку успева локалната самоуправа или Ново село да аплицира пред меѓународните фондови од тие програми со соседна Грција, соседна Бугарија за реализација на одредени проекти. Имате ли одделението за локална самоуправа? Одделението за локален економски развој. Економски развој го имаме, да. Одделението. И работите на тоа поле? Да, работиме и он прави проекти исто така за аплициране, они подготвува сите документи што треба да аплицираме. Без лерот не може да се поднесат документи или не ги прави друг, ние си правиме како солер, одделението ги прави сите проекти кои треба да ги аплицираме. Планирате на сега пресените повици со соседна Бугарија и соседна Грција, веќе работите на одредени проекти. Еве, пошто предмалку рековте се спрема техничка документација, донаторите велат филтер станици барат па да се финансира канализациони системи. Која е визија тоа сакате? Да, ние се го очекуваме од ова година да се отворат европските фондови со меѓугранична соработка. Очекуваме да аплицираме за прочистителна станица во нашиот регион, за тоа што ние спуштаме фекалната канализација во река Струмица. Што значи загрижени се и Бугарија и Грција, бидејќи реката мине врз нив. И спремаме заеднички проекти кои можеме да аплицираме заедно во европските фондови, каде што ќе можеме да добиеме проекти меѓугранични за реализација на сите тие проекти. Надлежно секако тука ќе биде јавното предпријатие комуна кој што е огледало на секое, односно на вашата локална самоуправа. Задоволни сте од ова комунално предпријатие како работи? Предходно бевте граѓани на Обштина Ново село и бизнисмен, па 6 месеци сте прв човек на оваа локална самоуправа. Од таа позиција и сегашна позиција. Видите, локалното предпријатие секој пат треба да биде едно од по мене успешни предпријатија во општината, бидејќи тоа е предпријатие формирано од општинскиот совет, но ние сме малку поспецифично општина каде што сите населени места не се приклучени водоводот, не се дадени сите водоводи во комуналното предпријатие. Само комуналното предпријатие се опонисува со водоводот во Ново село, Сушица и Самоилово. Што значи, нема доволно средства за да може само да се финансира. Со тоа ние се донесувме одлука на Советот, каде што одлуката гласи дека секое домаќинство во општина Ново село задолжително ќе има канта за ѓубри. Нешто направивте во тој потек, мислам дека... Ние го отпочнавме тој проект, делеби што го изработивме, бидејќи сега имаме аплицирано со проект пред Светската банка и го добивме со 2.500 нови канти, што значи ќе почнеме некаде од идниот месец, од февруари, да поставиме на секоја домакинство канта за ѓубри. Што значи ќе ја подобриме чистоќите во општина Ново село, ќе нема диви депонии, ќе речистаме сите депонии и општинското предпријатие, јавното предпријатие Комуна, ќе биде задолжено да се грижи за ѓубрето така како што треба професионално и како што доликува нашата општина. Со овие канти ќе ги бидат опфатени сите населени места или само општинскиот центар? Со овие канти ќе бидат опфатени сите населени места во општина Ново село и сите домаќинства.
Значи, воведувате организирано собирање од февруари, планирате да воведете организирано собирање на отпадот од сите домакинства и од сите населени места? Исто така и водоводот во Сушица до сега не беше под комуналното предпријатие. Еве, пред месец дена веќе склучивме договор. Така. Го отстапија граѓаните на Сушица водоводот во Сушица и мислам дека тоа ќе биде сега под ингеренција на јавното предпријатие, што ќе може да се подобри малку финансиската состојба кај нив. Извинете, повторно го спомнавте Сушица. Таму рековте дека е замена на целокупната водоводна мрежа. Кој ќе ги финансира приклучоците? Дали и тие ќе сменуваат? Ќе бидат на товар на семејствата, домакинствата или тоа комунале? Сите остануваат истите? Приклучоците ќе бидат на терет на домакинствата сите. А во врска со собирањето на отпадот, планирате поведување на одредена комунална такса, предпоставувам? Дали тоа комуналното ќе сте расправале на таа тема? Деки? Сега комуналното предпријатие има такса, сега сме 150 денари по домакинство и мислам дека може да е веќе време, може да е време веќе да се покаже таа такса, бидејќи 150 денари е мало, малко пари за да може 4 пати да доаѓат во... Да. Мене ми беше зборот, ако не организирано собирање во одредено населено место и се воведува организирано собирање, ќе почнат и да наплакете... Да, задолжително, мора да го наплатиме тоа. Мора да го наплатиме, бидејќи услугата ја правиме, таа услуга мора да биде наплатена. Да, но... Освен она како работа, колку сте задоволни од тоносот на граѓаните и жителите на Ново село во поглед на заштитата на животната средина, има ли казни? Казнувате ли вие како локална самоуправа некогаш? Па видите, граѓаните во глава морам да признам дека не се задоволни. Од функционирањето на јавното предпријатие, бидејќи може да и капацитетот е толку за сега, планираме сега да го обновиме малку возниот парк, да обезбедиме и ново возило со собирање на ѓубрито, да појачиме малку со стручен кадар, каде што може да одговориме на сите барања од граѓаните. Значи, мислам дека одиме во правец кај што треба значително да го подобриме чистотите во општина Ново село, како што реков, чиста вода и канализационни системи да ги направиме. Тоа е се преку јавното предпријатие. Така. Она што ми го спомнувате во врска ке се задржам уште со јавното комунално предпријатие, со водовод и канализација, но мене ме интересира колку инвестирате и во пазар, бидејќи во Ново село имате пазарен, па тука честопати доаѓаат гости од соседна Бугарија. Има ли собствени средства јавното предпријатие, комуна, сам да се издржува или мора да биде на сметка на општината? Јавното предпријатие се уште нема. Сила само да се издржува, општината одделува средства од сопствениот буџет како донација, дотација на комуналното предпријатие за да може да обстане. Бидејќи сите приходи што ги има комуналното предпријатие за сега, како што ја реков, значи нема извори на приходи освен Новоселско, општинскиот центар Новосело за водовод и канализација, Самуилово исто така за водовод и сега Сушица кој ќе биде приклучено за водовод. Така. А тие се само средствата за изборите средства во комуналното предпријатие. А ние сега правиме доста напори да можеме и сите други населени места кај што и правиме водоводите, затоа и брзаме да направиме повеќе водоводи, да можеме да ја земеме обврската за да има квалитетна и здрава вода за пиење, која ќе ја има грижата комуналното предпријатие. Така. Значи, сакаме со проектите, што побрзо да ги реализираме проектите, да можеме да донесеме здрава и чиста вода, каде што по автоматизам, јавното предпријатие ќе ја земе одговорноста за здрава и чиста вода и се грижи за нив. Добро, донесена е програмата за работа на општината за ова 2020 и во делот на локални патишта, улици, во делот еве на водовод и канализација, веќе нешто спомнавте. Може ли да ни кажете, да ни откриете кои се проекти планирате како покрупни ова 2020 да ги сработите, со оглед дека на Сушица веќе кој што слушнавме дека мора и веќе е воведена во работа фирмата кој што е изведувач. Имате ли проекти, се планирали подобрување на патни инфраструктура? Кои се она што со собствени средства или сте аплицирали во ова 2020? Па во 2020 година имаме одделено доста средства, како од донации, така и собствени средства за инфраструктурни проекти, како што се патишта, улици. Мислам дека ова година во општина Ново село ќе изградат повеќе улици и патишта. Имаме добиено и средства од Светската банка, каде
имаме добиено 650 и некои илјади евра, кои се исклучиво за патишта и улици и реконструкција на патишта. Ние, еве, сега е при крај изработка на проектот за локални патишта од магистралата до Зубово. Тој ни е проект кој ќе го аплицираме од тие пари по Светската банка. Имаме околу 4000 метра исто така улици веќе кои се аплицирани во Министерството за транспорт и врски од средствата од Светската банка. Исто така правиме проекти во повеќе населени места за улици, за улици, каде што ќе подобриме инфраструктурата од тие средства исто така до 650 и некои илјади евра. Мислам дека ќе подобриме доста многу инфраструктурата во сите населени места во општина Ново село. А преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, предпоставам дека и од мерката за рурален развој исто така користите средства и во ова 2020-та планирате? Да, користиме доста средства и од нив. Доволно средство да можеме да исто така правиме, пак ќе кажем, проекти кај што ќе можеме да се чинеме, да изработиме, некои и ни дават средства за водоводи, за канализација и така. Ново село честопати се спомнува и се поврзува со туризмот. Имате огромен потенцијал. Како стоите на тоа поле? Дали како локална самоуправа планирате некои дополнителни инвестиции, урбанизација на одредени простори за подигање на капацитети кои ќе бидат во функција на селскиот туризам, руралниот туризам, алтернативниот туризам, како сакате? Да, и тоа не го спомнав. Значи, ние имаме доста проекти што во моментот и имаме и проекти кои многу населени места правиме детални урбанистички планови. Значи, скоро во сите населени места. Во сите населени места правиме дете. Тоа ни овозможува да можеме да побараме и повеќе инвестиции од како од нашите министерства, така и од надвор. Значи, ние како општина имаме зацртан план да доста посветуваме внимание на туризмот во општина Ново село. Бидејќи имаме доста природни ресурси, како што е Смоларските водопади, Колешинските водопади, изворите и други така природни убавини. Мислам дека почна развојот на туризмот во општина Ново село. Има разлика од мојот првот мандат до сега, гледа имам многу повеќе ресурси створено. Гледајќи ги убавините наши за туризмот, значи што презимаме? Еве ќе го спомнам Лебедово језеро, кој за кратко време постигна добри резултати и стана бренд во општина Ново село, каде што има доста посетеност туристи, што значи овозможува луѓето да најдат причина зошто да дојдат во општина Ново село. Значи, кај него можам да попадам дека веќе има и 50-60 сместувачки капацитет за повеќе денови да останат тука. Порано бевме само еднодневно посетеност и немаше пошто. Исто така, исто во Сонце имаме еден угостителски објект кој добро доста работи, стопанисува добро. Мислам дека со тие објекти и со нивните визии и идеи кои ги имат како стопанственици, за наредни 2-3 години општина Ново село ќе стане препозната по тој бренд како туристичко. Ве разбирам, градоначалник, кој што сакате да кажете, но вие како локална самоуправа мора да создадете услови, вложување во оние природни редкости, дали тоа ќе го правите со собствени средства, заедно со бизнис секторот, сепак инфраструктурата до Смоларскиот водопад потребно е обновување, инфраструктурата во тој поглед, да. Размислувате ли за нешто дополнителни содржини кои што ќе го привлече вниманието на посетителите? Нешто што размислуваме, не го имаме одделени средства баш за тај дел, за подобрување на инфраструктурата кај туристичките места. Значи, имаме испланирано пешачки патеки да правиме, велосипедски патеки да правиме, инфраструктурата да ја подобриме до таму. Исто така, обележување на сите туристички локалитети ќе имаме таа година. Значи, вложуваме ние во таа насока. Предпоставам, зборите и за Смоларскиот, и за Колешинскиот. Обшто зборам за сите природни локалитети што ги имаме. Колку пак бизнис секторот е жеден, не жеден, туку расположен да инвестира заедишки да градите една, да ја градите оваа гранка туризмот? Видите, јас
Колку тие застануваат за ваквите проекти? Колку они се пак обштествено одговорни, бидејќи тоа е во интерес и на заедницата и... Интересот на бизнес секторот е доста голем. Можем да се пофалам со тоа. И јас, како градоначалник, имам често средби со нив. Често средби и заеднички донесуваме предлози, идеи, како да ја подобреме инфраструктурата или туристичката идеја што имаме за ново село. Мислам, соработката ни е добра и они се спремни во секој момент да ни помогнат, у било кој поглед да ни помогнат. Така. Што се случува со спортската сала, Христо Тарче? Спортската сала е на рак рана на општина Ново село, што секој пат инвестираме и уште не можеме да ја направиме како што треба. Значи, два пати имаме проблем со невремето кое што се случи на два-три пати, кровот падна, еднаш па ја направиа оние што изведува, бидејќи се жаливме до нив дека не е добро изработено, ја направиа луѓето, по втор пат пак се случи истото, и сега пак е во недобра исправна состојба, што мислам дека издвоевме ние наши средства малку и аплициравме до Младија спорт и Министерство за култура и очекуваме да ни доделат средства каде ќе можеме да ја санираме салата поново да биде употребна. Потребни се замашна сума тоа? Па ние бараме некаде околу 3 милиона денари за тоа. И се надеваме дека ќе ги добиеме. Да. Бидејќи стварно се потребни, бидејќи општина Ново село, општинскиот центар нема сала каде што може младите луѓе да спортуваат во неа. Ова го поставив како прашање со оглед дека некако последниве години не забележувам дека се градат спортски терени во општина Ново село. Нешто на тоа поле работите или пак фокусот и понатаму е водовод и канализација? Не, работиме на тоа поле. Паралелно работиме со тоа поле. Еве на пример да се пофалам во како општина Ново село, ние учениците од Видој Подгорец од Колешино. Да. Оваа година, односно минатата година, беа балкански првци на женски фудбал. Балкански фудбалци на женски фудбал. Каде што ние после тоа случување поднесовме веќе проекти и барања до Агенцијата Млади спорт и до Министерството за образование за села. Еве во Колешино основното образование, школото нема се уште сала. И младите спортисти, кои пак ќе повторам беа балкански првци, сега на ова ладно време тренираат, спортуваат надвор. Што значи, немаме услови. Значи, ние се трудиме, аплицираме до двете институции и очекуваме позитивен одговор од тоа да ни даде. Но очекувате, но може и да ве одбијат. Како? Може и да ве одбијат, да не ви доделат средства. Може да не одбијат. Колку локална самоуправа ќе притиснате да се реши овој ние проблем? Притискаме бидеќи... Ние притискаме максимално. Ние притискаме максимално, но се надевам дека го заслужуваме тоа да го добиеме. И затоа се надевам и упорно пак правиме притисок, што мислам дека не ни е ветено се уште, но мислам дека ќе ги добиеме тие средства за изработка на спортска сала во Колешево. Градоначалник, оптимистички гледате на работите до крајот на вашиот мандат и за овие неколку месеци кога сте на градоначалничката функција. Кратко да ве прашам, кога подобро ја извршувавте? Пред неколку години или сега? Или поискусен се сега? Па мислам, да ви кажам право дека има доста разлика од првиот мандат до сега. По секој поглед има разлика. Него мислам дека сега ми е полесно отколку првиот пат. Зашто? Бидејќи ја познавам работата доста. Во главно општинската администрација 60-70% ја познавам, бидејќи беа од првиот мој мандат. И мислам дека повеќе знам кои се потребите на општината Ново село и јас со моето поранешно искуство и сега, мислам дека можам повеќе да придонесам отколку првиот пат. Ги знаете релациите, врските, веќе успевате, за разлика од останатите градоначалници да присвоите повеќе пари? Не знам другите градоначалници колку знаат колку можат, но јас мислам дека... Дали успевате повеќе од нив да присвоите пари за општина Ново село? Кога е равноправно, кога ќе... Желба ми е да, и се надевам дека повеќе. А колку е, точно не знам. Нешто за што се кајате, што сте сакале, а не сте успеале од мај, април 2019 до сега да го почнете, но не сте успеале да го почнете? Или пак има такви некои проекти? Нешто, проектот ми е сега во спортската сала во Колешино, бидејќи мислам дека тие луѓе и тие ученици таму го заслужат тоа. И немам
До сега некоја завршница направено или некоја надеж дадено од институцијата кај што аплицирахме, но се надевам дека и тоа ќе урад бинове. Но официјална потврда немате ниту за канализацијата во Ново Село. Се уште чекате пари или обезбедени се добије и имате потврда дека склучен е договор? Имам потврда дека парите се добиени и сега идната недела треба да идеме договор да склучиме и тука тендерот ќе го распише Транспорт и врски, ќе биде распишено Транспорт. Нема да биде локалната самоуправа. Нема да биде локалната самоуправа, веројатно бидејќи парите се повеќе. Затоа, но канализацијата во Ново Село ќе биде. Да. Завршена. Што до крајот на 2020-та, рековте неколку повеќе проекти, ќе успее ли градоначалникот да ги сработи во делот на канализацијата и водоснабдувањето кое што ви се дути? Во главно градоначалникот го ветува тоа што мисле дека 95% ќе биде извршено. Значи не ветувам нешто што не сум сигурен во него, ништо немам надеж барем добра. Се надевам дека сите тие проекти што ги замислиме со општинската администрација што ги има аплицирано, ќе бидат успешни и ќе се реализират и ќе, или ќе бидат отпочнати во оваа 20-та година. Благодарам господин Андонов на ова интервју во рамките на емисијата Визави на програмата на Канал Виз. Благодарам и на вас. Поштовани гледачи, тоа беше Никола Андонов, првиот човек на општина Ново Село, кој што е убеден дека до крајот на 2020-та 95% од започнатите проекти или пак проектите кои што беа негов адут ќе бидат реализирани. Ви благодарам за вниманието со кое што не севте. Останете со програмата на Канал Виз.